senoliai imamo selo to krošorede koje je jedno najbolje selo Vegijska Makedonija. Sa noge nekada 10 km od makedonsko-grčkata granica i ovo potatkova linija je rodno to mjesto na makedonski od premijer Nikola Grujevski. Izmenate te nekoliko godine početovnih gledača imavme nekoliko je vojenje ili imav bezbroj pisma sa dve prašanje koje prvo da li u ovo selo se nagio spomenikot na Nikos Grujos, grčki od vojnik Nikos Grujos i kakvi se relacijete ili rodninskite vrske na Nikos Grujos su makedonski od premijer Nikola Grujevski. Измерете да неколку недели ние неколку пати почетоме гледаше со бидовме доме тука во селото Крошоради и да ја провериме веродостојноста на таа приказна за грчкиот војник Никос Грујас. Првиот пат не успеавме да влеземе бидејќи бевме вратени од грчката граница поради немање соодветна дозвола. Вториот пат еден од нашите сниматели ги заборави личните документи. Денес на 3 јуни некаде околу 13 часот по македонско време додовме тука во Крошоради да ја провериме целата таа приказна. Клучното прашање почитувани гледачи кое треба да го одговориме ова наша емисија е дали тој споменик што се наоѓа веднаш позади нас е споменикот на Никос Грујос, на храбриот грчки војник и какви се неговите роднински релации со господинот Никола Грујевски или денешниот македонски претседател. Мене Петре вест од селото Крошоради, кое едно од убавите македонски села во Егејска Македонија, каде 10 км од македонско-грчката граница. 3 км, не 10. Вие бевте поранешен коџобашија на ова село во неколку мандати. 5-12 години. За нашата приказ да е интересно дека ова село е родното место на македонскиот премиер Никола Грујевски. Дедо ми тоа беше од Сетина дедо му, а мајка му беше домажет Крошодари. Значи дедо му е роден и живеа тоа. Значи колку ше ве разбирам, неговиот дедо е роден во селото Сетина, ама е ожена со бабата Никола Грујевски и дојден тука домажет да живее во селото Крошодари. И живеа на Крошодари. Значи тука во Крошодари. Крошодари. Дедо му загинува во 1940 година. Како грчки војник во грчко-албанската војна. На албанската војна, тоа е. Е, почитани гледачи, и слободно самите може да прочитате и самите може да видите. Тука пишува дека овој споменик е посветен на луѓето кој 1940 година загина храбро борејќи се за грчката држава. И тука меѓу 11-те споменат имење е името на Никос Грујос. Помалку и се изгледени буквите, помалку се излижени буквите, меѓуто јасно може да се прочита Грујос Никос. А тоа е дедото на македонскиот премиер Никола Грујевски, кој кога грчки војник храбро се борил за грчката држава и некој 1940 година загинал пред да биде роден таткото на македонскиот премиер Никола Грујевски. Тука се некои 5-6 слуги од целото Крошоради кои загинуваат тај 1940 година, меѓу нив и Никос Грујос. Та година 6-7 луѓе се загина на бојо. На големо жалење на патриотите, на големо радување веретно на предавниците на Република Македонија, како што денес омилено се нарекуваат луѓето во Република Македонија страна владачката гарнитура, тој храбар грчки војник Никос Грујос де факто бил дедото или таткото на таткото на македонскиот премиер Никола Грујевски и тој храбро загинува борејќи се за грчката држава 1940 година. Што ќе рече почитувани гледачи дека тие спекулации на грчките медиуми се покажа како потполно точни и дека тој патриотизам на македонскиот премиер Никола Грујевски може и би влече корени од неговиот дедо кој храбро загина за грчката држава. Има ли уште роднини тука македонскиот премиер? Има. Има, значи има. Има и куќата ја има и роднини има. Живее некој во куќата? Живеат. Според некои информации пред да стане премиер Никола Грујевски ма дојдено тука во селото Крошоради, се има видено со луѓето, значи се уште има роднини тука во ова село. Татко му дојде. Имаме пиено и кафе. Ама Никола не знам ако дојде тука. Измерете 4 или 5 години почитувани гледачи постојано велат дека Никола Грујевски е најголемата грчка инвестиција на македонската политичка сцена. Многу мина од вас веројатно не верува на тие мои зборови. И ако и денес не верувате на тие мои зборови, на тие мои кажувања, тога сетете се во чие време кој министер за финансии беа најголемите грчки инвестиции во Република Македонија, во чие време беше продадена Стопанска банка, беше продаден Житолук, беше продаден Мермерниот коминат или беше продадена Охта. И тука се поставува две клучни прашања. Каков македонски патриот сте вие, ако вашиот дедо така храбро загинал за грчката држава и бил храбар грчки војник? И како второ, каков голем патриот македонски сте вие, ако ја продадете македонската економија во грчки раце? Ние го видовме споменикот, значи во таа војна од 1940 година има некаде 6 или 7 луѓе тука од целото Крошоради кои се загинати во таа грчко-албанска војна. Заедно со 4-5 мина од Крошодари, Петканис, Лазаридис, Клопчис, беше и Никос Грујос, Грујски. Дедо му на Грујски. Колку што можеме да видиме тука во школото има кренато еден споменик и дека грчка држава и ден денес се уште им изразува една голема чест, еден голем респект на тие луѓе и тие храбри грчки војници кои што пишува таму кои храбро загина за грчката татковина. Грција му направи еден мнимио се веле по грчки.
И... Споменик. Споменик. По грчки мнемио. И секој 28 октомбер го служат. Значи секој октомври... 28 октомври. Значи секој 28 октомври значи, го слават. Го слават. Тога значи, се смета како ден на загинувањето на тие луѓе. На тие луѓе. Значи грчката држава и ден денес значи се уште им прави чест на тие луѓе. Секоја година, секоја година. Значи секоја година. Ние полека го напуштаме селото Крошореде, кој се наоѓа некаде на 10 км од македонско-грчката граница. Полека го напуштаме овој споменик посвета на храбрите грчки војници, меѓу нив и Никос Грујос, дедото на македонскиот премиер Никола Грујоски, кој храбро загина борејќи се за грчката држава 1940 година, а вас почитувани гледачи два дена пред изворите, ви упатуваме пораката, дали патриотите кои всушност ве лажи изминатите 5 години се вистинските патриоти и бранители на македонската кауза. Се наоѓаме во селото Крошореде, кој е едно од најбајте села во Егејска Македонија. Се наоѓа некаде 10 км од македонско-грчката граница и ово по таткова линија родното место на македонскиот премиер Никола Груевски. Во изминатите неколку години почитувани гледачи имавме неколку јавувања или имав безброј писма со две прашања. Кој прво дали во ово село се наоѓа споменикот на Никос Грујос, грчкиот војник Никос Грујос и какви се релациите или роднинските врски на Никос Грујос со македонскиот премиер Никола Груевски. Во измерите неколку недели, не неколку пати почетно ме гледаше, се обидовме да ме тука во селото Крошореди и да ја провериме веродостојноста на таа приказна за грчкиот војник Никос Грујос. Првиот пат не успеавме да влеземе бидејќи бевме вратени од грчката граница поради немање соодветна дозвола. Вториот пат еден од нашите сниматели ги заборави личните документи. Денес на 3 јуни некаде околу 13 часот по македонско време додовме тука во Крошореди да ја провериме целата таа приказна. Клучното прашање почитувани гледачи кој треба да во грчко-албанската војна. На албанската војна, тоа е. Е, почитувани гледачи, и слободно самите може да прочитате, самите може да видите. Тука пишува дека овој споменик е посвета на луѓето кои 1940 година загина храбро борејќи се за грчката држава. И тука меѓу 11-те споменат имења е името на Никос Грујос. Помалку и се изгледени буквите, помалку се излижени буквите, меѓуто јасно може да се прочита Грујос Никос. А тоа е дедото на македонскиот премиер Никола Груевски, кој кој грчки војник храбро се борил за грчката држава и некаде 1940 година загинал пред да биде роден таткото на македонскиот премиер Никола Груевски. Тука се некои 5-6 луѓе од целото Крошореде кои загинуваат таа 1940 година, меѓу нив и Никос Грујос. Та година 6-7 луѓе се загина на бојо. На големо жалење на патриотите, на големо радување веројатно на предавниците на Република Македонија, како што денес омилено се нарекуваат луѓето во Република Македонија страна на владачката, го одговориме ова наша емисија е дали тој споменик што се наоѓа веднаш позади нас е споменикот на Никос Грујос, на храбриот грчки војник и какви се неговите роднински релации со господинот Никола Грујовски или денешниот македонски претседател. Мене Петре Виесто од целото Крошоради, кој едно од убавите македонски села во Егејска Македонија, каде 10 км од македонско-грчката граница. 3 км, не 10. Вие бевте поранешен коджобашија на ова село, во неколку мандати. Пред 12 години. За нашата приказ да е интересно дека ова село е родното место на македонскиот премиер Никола Груевски. Дедо ми туа беше, беше од Сетина дедо му, а мајка му беше домазите Крошодари. Значи дедо му е роден... И живеа туа. Значи, колку ше ве разбирам, неговиот дедо е роден во селото Сетина, ама е оженен со бабата Никола Груевски и е дојден тука домазет да живее во селото Крошоради. И живее на Крошоради. Значи, тука во Крошоради. Крошоради. Дедо му загинува 1940 година, како грчки војник. 5 години почитувани гледачи постојано велат дека Никола Груевски е најголемата грчка инвестиција на македонската политичка сцена. Многу мина од вас веројатно не верува на тие мои зборови. И ако и денес не верувате на тие мои зборови, на тие мои кажувања, тога сетете се во чие време кој министр за финансии беа најголемите грчки инвестиции во Република Македонија, во чие време беше продадена Стопанска банка, беше продаден Житолукс, беше продаден Мермериот комбинат или беше продадена Охта. И тука се поставуваат две клучни прашања. Каков македонски патриот сте вие, ако вашиот дедо така храбро загинал за грчката држава и бил храбар грчки војник? И како второ, каков голем патриот македонски сте вие, ако ја продадете македонската економија во грчки раце? Ние го видовме споменикот, значи во таа војна од 1940 година има некаде 6 или 7 луѓе тука од целото Крошореде кои се загинати во таа грчко-албанска војна. Заедно со 4-5 мина од Крошодари, Петканис, Лазаридис, Клопчис, беше и Никос Груевски. Тој храбар грчки војник Никос Груевски де факто бил дедото или таткото на македонскиот премиер Никола Груевски и тој храбро загинува, борејќи се за грчката држава 1940 година.
тоа ќе рече почитувани гледачи дека тие спекулации на грчките медиуми се покажаха потполно точни и дека тој патриотизам на македонскиот премиер Никола Груевски може и би влече корени од неговиот дедо кој храбро загина за грчката држава. Има ли уште роднини тука македонскиот премиер? Има. Има, значи има. Има и куќата ја има и роднини има. Живе некој во куќата? Живеат. Според некои информации, пред да стане премиер, Никола Груевски има дојдено тука во селото Крошоради, се има видено со луѓето, значи се уште има роднини тука во ова село. Татко му дојде. Имаме пиено и кафе. Ама Никола не знам, ако дојде тука. Во измалите 4 или